Проширувањето на бизнисите и отварање дополнителни работни места преку новите мерки на владата најавуваат предприемачи и корисници и на досегашните мерки преку Агенцијата за вработување. На состанокот со Агенцијата за вработување и министрите Ставрески, Сарачини и Ристовски, корисниците кои остварили собствен бизнис ги искажаа нивните задоволство од добивање на средствата за кредитирање до самовработување. Благодарност до Агенцијата за вработување што беше едно пресудно на дополнение на нашиот буџет кој го формиравме. Заедно значи функционираме веќе 5-та година, ова е јубилејна наша година. Значи за да се започне бизнис, најпрво треба да се има една интелектуална вредност, но без финанси кои се пресудни да речеме во медицината за да се практицира на модерен начин, е невозможно практички да ги направите некои интервенции. Така да во оваа фаза сега како што сме, значи планираме проширување на стоматологијата со други хирушки гранки. Така да на огромно задоволство што постоја се уште значи, такви програми во Агенцијата за вработување кои што можат да ни бидат наша силна подршка за да одиме напред, како млади луѓе. Со министрите разменија мислење за двете нови мерки кои се директно насочени на активности за самовработување и обука за познат работодавач. Со нив посочи Ставрески се очекува да се креираат околу 2000 работни места, за што се обезбедени 4,5 милиони евра во буџетот на Агенцијата за вработување. Едниот од двата проекти се однесува на 1000 вработувања, од кои 550 се дополнителни вработувања во фирми кои што веќе почнале со работа на база на кредит за самовработување што го добиле, или нови микро и мали предпријатија што ќе искористат таа можност дополнително да вработат од 1 до 3 работници и за таа цел ќе добијат по 3000 евра за секое работно место, значи максимум 9000 евра по извонредно поволни услови со 3 години рок на отплата, од кои првата година е грейс период и само 1% каматна стапка. И уште 450 работни места ќе бидат обезбедени за нови лица и кои што ќе почнат со бизниси, значи за самовработување под истите услови што ги кажав, така да само со оваа една мерка, околу 1000 нови работни места очекуваме. Министерот Сарачини информира дека пред предприемачите Агенцијата за вработување ја промовирала новата програма за вработување нови 1000 лица преку обука на познат работодавач. За оваа намена ќе аплицират вкупно 750 невработени лица, од плюс 250 невработени лица до возраст на 27 години. Во јули ќе биде објавен јавниот повик на кој ќе може да аплицираат компаниите и вкупно 1000 луѓе кои имаат можност преку обука во рок од 3 месеци, платена од страна на Агенцијата за вработување, да ги покажат своите квалитети да работат во тие компании. Работодавачот пак ќе има обврска согласно договорот да задржи 50% од тие што ќе го поминат циклусот обука.